Госпоѓо Клисарова, се гледа дека се обидувате да направите перфектен ред на контрола на самата клиника за радиотерапија и онкологија. Гледам дека не сте член од онколошкиот конзилиум, па јас пред себе гледам документи во кои што се препишува биолошка терапија на неодобрени индикации, се препишува биолошка терапија без вкупен број на потписи од онколошкиот конзилиум, се издаваат таблети на пациенти на кои што им се препишани во таблетарни форми, а во припремата стои во листата дека е IVF терапија. Работите сепак преку тој онколошки конзилиум ви излегуваат од рака и сметам дека сум должна тоа да ви го кажам. Пред мене ги гледам документите кои што се испратени на Facebook кај мене. Онколошкиот конзилиум ви е дисфункционален, нема вкупен број на потписи, а се препишува биолошка терапија и на тој начин се агрегира дополнителна реална, под наводници, потреба на вашата клиника. Ви благодарам.